можеме да внесеме и да смештаме. Така, така ние работиме на Да, да, регионално. И униформа. Добар си. И он има име овде, зашто немаш ти име? Не знам како му е име. Како сте вие? Македонски шуми, добри ли се? А? После работа зашто? Малку луѓе оштана. Трудим се колку може. Да си останеш колку може, за тоа е. Вода, чекај, чекај. Дајте, дајте водата. Добро, ајде да ја видам. Арми сте ми? Е, добре најдов. Добре најдов. Помалиот брат ли, кој е? Здраво. Син ми. Ау, како личи? Ево, чао ти. Ја, жена и син. Ќерката мажена. Жената кај е? Жената дека е? На работа. А, така, работата. Таму на гастро, Кире е земан, Ленчето е земана, Ленчето веќе си се бучи во тука ситуација. Директор на Земјоделски институт, да, а тој е сегашен. Јас сум професор Андреевска, Даница. Веќе 40 години работам во овој институт. Од 27 година е формиран, значи 1927 како, да, црних и работеле и поледелски. Опитна за тестирање? Да, за тестирање, реонска опитна. Скоро 9 и 8 хектари, скоро 10.000 хектари, сега има околу 4000 хектари. Тројца. Јас и колешката сме професори и секретарот. Смена е. И повеќе мега. Инспирацијата за донира, целиот кабинет го донира, значи донира сетови, ева три овие роботи, донира масите кои што ни се за. Ама се случи она што се случи, бевме први на нивното првенство, на првенството во Србија, од таму добивме покана. Таму потекна иницијатива зошто да не го направиме ова првенство и кај нас. Со иницијатива, морам да го признавам, беа од источниот регион, со цел ние мислевме дека ќе излезе некоја и државна институција во пресет да можеме некои донации да добиеме тука. Све ми кажуваш, не ми кажуваш кој е победник на национално првенство. На национално првенство оваа година, сега последната, победник е СТЕМ Академија од Скопје. Ова беше седми, последно? Да. Што те замолам? Ја да седнам во клупа и ти да ми кажеш мене и на другиве, Тоа се лизгалки, колички, елеватори, транспортери, велушкари и делки. И во зависност од видот на складиштето, се задржавме за велушкарите, бидејќи тие се најтранспортирани средства кои што ги имаме во природни гасови и се тихи во работата за да не сметат на работниците додека отворените. Да, тоа златно беше, да. Прашам. Значи, ја вака лаички, од сите овие што си ги наброил, ја ги знам сите, сум ги чул. Да. Првото не знам што е. Лизгалки. Лизгалки, да. Лизгалките се, значи, елемент кој што го поврзува. Се овие што си ги напиша. Во Ова беше шест се вакви. Да, има, значи, и лифт платформи кои што не. Прекрасно. Учител кој ќе ме научи на многу работа во животот. И здрави Боже, да се видиме понатаму само за добри работи. Можеме, како држава ќе помогнеме, ќе спонзорираме, ќе помагаме, да излезете и надвор од границите на вашата општина. Бои се само да ги боиш натре, да не. Тој ау, како ги знае. А ова е колибри, те не мрза. Па, може 40 евро.